Од високата политика преку културата до загадувањето, пратениците инвентивни во прашањата до владата со исклучок на они од ВМРО-ДПМНЕ, кои денеска не се вратија во собраниските клупи. Сурија Рушити од Алијанса на албанците го праша премиерот дали и натаму обстојува на определбите за неселективна борба со криминалот. Законот мора да важи еднакво за сите. Нема да има ни П од правната држава, ни Р од реформите, ако се обидеме макар да помислиме некого да го заштитиме, исправен пред правда. Никој ни да не помислува да се обидува да влијае врз носењето на правосудските одлуки, без разлика дали е тоа во судовите или во јавното обвинителство. Заев ја држи и натаму отворена вратата за соработка со Алијансата на села, со БЕСА и со ВМРО-ДПМНЕ за реформите во предстојниот период, во кој вели има шанси Македонија да добие безусловен старт за преговори со ЕУ и ефектуирана покана од НАТО. Покрај тоа, ние мораме да разговараме и со Грција, која што има проблем со нашето уставно име, но мораме да покажеме конкретна имплементација на реформите. Не само одлуки на влади, закони во собранието или слично. Скопје 2014 е вирус во карантин во врска со кого власта ги утврдува безбедносните и загадувачките импликации од евентуална дислокација на некој од спомениците. Ке биде формирано државно предпријатие за колекторот во Охридското езеро кој ќе се надградува и софистицира. Патот Скопје-Блаце ќе се санира по проверките на трасата и на тунелот што се во тек. Студентски дом, менза и амбуланта за Тетовскиот универзитет ќе се градат по комплетирањето на дозволите за градба. Законот за игри на среќа од утре најавен увид, информираа министрите Лагьозовски, Сугаревски, Тренеска, Десковска и Тевдовски. Вице-премиерот Ангјушев, одговарајќи на пратеничко прашање на Жаклина Лазаревска за загадувањето, информира за фазната реализација на гасификацијата. Прво мораме да направиме една примарна мрежа, тоа е инфраструктура, која што ќе донесе газ до секоја поголема општина и за тоа се одредени средства и тоа ќе се направи и тука ќе бидеме посветени, значи интензивно да градиме, а после тоа мора во секоја општина да се направи дистрибутивна мрежа за да тој газ дојде до секое домаќинство. Со 61 глас за, пратениците го изгласаа законот за судски совет, а по неговото публикување во Службен весник ќе се гласа и законот со кој ќе се укине советот за утврдување факти. Предлогот за измени и дополнување на законот за заштита на сведоци не се гласаше поради неусогласеност со пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ.